Почитувани претставници на медиумите, почитувани новинари, почитувани граѓани на општина Газибаба, ми е чест и задоволство денеска да присуствувам на овој настан, што е потврда дека модернизацијата на образовната инфраструктура е цврста определба на Владата на Република Северна Македонија и врвен приоритет кој е утврден со годишните програми за работа, каде се опфатени повеќе општини, повеќе населени места, каде што треба да се инвестира, интервенира преку санација на постоечките училишни простори, преку доградба и изградба на нови училишни објекти, вклучувајќи тука и изградба на нови спортски сали. Така што денеска сме во населбата Хиподром на промоција на една значајна капитална инвестиција, нов модерен училишен објект за потребите на училиштето Вера Јоциќ, имајќи предвид дека интервенција преку санација во постоечките бараки немавме можност да направиме. Денеска го пуштаме објектот во употреба, опфаќа површина од 2125 квадратни метри со капацитет за 600 ученици, односно по 300 во една смена. Училиштето има приземје, има спрат, подрумски простори, 12 училници, шест кабинети, простор за наставниците, за библиотека и ги задоволува сите услови и стандарди за реализација на воспитниот образовен процес како што треба, на квалитетен начин. Инвестирањето е околу 60 милиони денари, конкретно 55 милиони денари чинеше објектот и 3,4 милиони денари чини мебелот. Во оваа прилика сакам да истакнам дека веќе започнавме со конкретни активности за изградба на нова модерна училишна спортска сала за потребите на училиштето Вера Јоциќ, така што се надевам за брзо време, за час поскоро, да имаме и камен темелник и да се заокружат сите инвестиции и интервенции од страна на Владата на Република Северна Македонија, од страна на Министерството за подобрување на условите во ова училиште и секаде низ целата територија на Република Северна Македонија. Ви благодарам.